Повелете со прашања. На нашата официјална електронска адреса пристигнаа прашања. Првото е од Сител телевизија, кој интегрално ќе го поставиме. Почитувани, што ќе се одлучува на вечерашниот Централен одбор? Дали се очекува да бидат избрани сите потпретседатели на партијата? Дали на дневен ред е и потврда на мандатот на Ковачевски за составување на владата и за кадровски решенија во владиниот кабинет од редот на социјалдемократите? Ви благодарам на прашањето. На вечерашната седница на Централниот одбор на дневен ред е избор на ново раководство на партијата. По предлог на претседателот Димитар Ковачевски, членовите на Централниот одбор ќе гласаат за избор на ново раководство. Покрај точката за избор на новото раководство, на дневен ред е и овластувањето од страна на Централниот одбор до претседателот на партијата Димитар Ковачевски за мандатар за состав на новата влада. Второто прашање ни пристигна од Канал 5 телевизија, кое гласи: Од четворицата потпретседатели, колку ќе бидат нови на позициите? Дали е точно дека само Фатмир Битики ќе остане од стариот состав? На што се должи најавата за враќање на познати стари кадри во врвот на партијата? Дали тоа се одлуки на Ковачевски? Како што веќе одговорив на претходното прашање, предлогот за ново раководство ќе се најде пред членовите на Централниот одбор и во овој момент е неблагодарно да лицитираме со конкретни имиња пред членовите на Централниот одбор да ја донесат конечната одлука за избор на новото раководство. Ви благодарам.